Z51. Z51, zbor 51, германскиот збор C. Се пишува Z, C, E, H. И ЦН се пишува Z, Z, E, H, E, N. ЦН се однесува на прсти на нозете. Прстиња на нозете. И така ќе почнеме со македонскиот збор. Прст, прстенце, и тука е крајниот збор. Прстенце е C, скратена форма. Германскиот збор е кратенка од македонскиот збор. C. Немој да ви збунува тоа што е запишано. C, E, H. Тоа е збунувачкото. Иначе, да германците пишуваат како ние, одма јасно ќе се препознае дека е тоа македонски збор. Што и есть? Прстенце, значи едно прстенце на ногата, прстенце но, цено, цен, прстенца, прстиња на ногата. Разбирате? На раците се вика finger, finger за прсти, али на нозите се вика c, едно прстенце, ЦН 10 прстенца. Така, немој да се збуните, немој да кажувате ја бе фингал фус. Значи, ја имам прст на ногата. Тоа ја така го зборев, која не знам германски. Така да научите. Значи, финга на рацете, прсти на рацете, а на нозете, Ц едно, ЦН множина. И во двата случаи се македонски збор.